Триесеттина слики работени акрил на платно синоќа беа изложени во Центарот за култура „Антон Панов“ во Струмица. Љубителите на ликовната уметност во наредните десетина дена ќе уживаат во прекрасните цртежи изработени од вредните раце на Ирина Китановска. Станува збор за нејзина прва самостојна изложба. Јас мислам дека стварно случуваат некои работи случајно, но јас мислам дека секој пат ќе докаже и времето. И сега со тие дела, мислам, и со сите вас заедно, убаво се чувствувам. Благодарна сум на тај дом што ме прифати, сликите што ми ги оценија убаво, што ми ги прифатија, последно Александар Филев, врвниот наш уметник, да ти даде оценка и да те прифати, тоа е голема гордост. Горда сум на самиот дом, на самите луѓе тука, гостопримноста нивна. Во сликите на Китановска може да се забележат различни претстави кои се движат од реалистични мотиви, како на пример пејсажи и мртвата природа, па се до апстрактни форми и движења. За животот и љубовта кон цртањето на Ирина зборуваше Александар Филев, промотор на изложбата и раководител на Уметничката галерија во Центарот за култура. Големата љубов и желба за сликање ја наведува Ирина да истражува и размислува на повеќе тематски мотиви за сликање. Во сликите на Ирина може да се забележат различни претстави кои се движат од реалистични мотиви, како на пример пејсажот, мртвата природа, па се до апстрактни форми и движења. Колоритот секогаш е поврзан со нејзините сеќавања и доживувања. Во нејзините слики се забележува тематска широчина, која се должи на основните чисти ликовни вредности: линија, боја, композиција. Сликите делуваат како да се насликани од еден здив, приближувајќи се кон претстава на неопипливите нематеријални нешта, а тоа е внатрешната состојба на духот и душата, виталноста, животниот импулс и љубовта. Ирина Китановска е родена во Ново Село, а живее во Струмица. Има 63 години, работела како сметководител, а денес е пензионер.